Paradoks. Novinarski istraživački prikazni. Сеќаните управници последни го ставаат клучот на фирмите, иако некој од нив, чекајќи го клучот, остана и без врати, и без прозорци. Каква улогата на сеќаните управници во економските процеси? Дали неправедно е негативното мислење за нив? Дали од стечајот се прави баук? Дали законот за стечај денес значи задоволни доверители или задоволни стечајни управници, чии награди за успешно завршена постапка се движела од 2000 до 240.000 евра? Слушајте, гледајте и дебатирајте во сабота «Нов парадокс» на Стадион. Емисија за вашата вистина. Стадион.